почитувани со граѓани. Ако пред 4 години училиштата тонеа во милионски долгови и беа забранувани за работа од страна на санитарната инспекција, денес говориме за сосема поинаква состојба во ова суштинска сфера од општественото живеење. Водени од мотото дека вложувањето во образованието се највредната инвестиција во иднината, за 4 години вративме долг од 44 милиони денари, а за подобрување на училишната наменивме 140 милиони денари. Денес имаме одлична финансиска стабилност на образовните институции. Работевме на создавање услови за нормално одвивање на образовниот процес и во услови на пандемија. Од руинирани, училишните згради ги претворивме во современи објекти со подновени училници, дидактички помагала, уредени и озеленети дворови, спортски терени во функција на учениците и на граѓаните. Училници на отворено, енергетски ефикасни фасади, фотонапонски централи. Таква преобразба на училишните установи одамна не се памети. Денес во средните училишта имаме дуални паралелки според барањата на стопанството и нова насока за изучување на традиционални инструменти во музичкото училиште. Со оваа пракса ќе продолжиме и понатаму, се со цел да овозможиме нашите училишта да бидат на ниво на исполнување на задачата за која се основани, а тоа е добар образовен процес. Нашите заложби се да ги следиме потребите на учениците и на наставниците, да ги подобриме состојбите во сите централни и подрачни училишта и да испратиме порака за важната улога на наставниот кадар во воспитно-образовниот процес, затоа што младите се најголемата движечка сила. Така се работи одговорно, посветено и честно. Така се мисли на иднината. Тоа му треба на Кочани, затоа продолжуваме понатаму со такво темпо и понатаму. Кочани го заслужува најдоброто.